Стадион. Емисија за вашата вистина. Добар ден и добро дојдовте во студиото на канал 77 и за почеток, што е тоа што јавно не го знае јавноста за вас како човек и политичар? Па не, јавноста знае се. Толку транспарентно и отворено функционираме и работиме, така да истокот сметам дека многу добро ме знае, потекнувам од Крива Паланка, од скромно работничко семејство. Мојот дедо бил првиот месар во градот. Од едната страна, мојот друг дедо бил исто така се занимавал со земјоделие, имал првата земјоделска аптека и навистина кога станав дополнителен заменик министер за земјоделие, баба ми велеше дека тоа било лозата наша и дека навистина горцум што продолжив да бидам скромен, едноставен и да работиме и функционираме во интерес на граѓаните и на луѓето, да се помагаме. Истокот знае дека секој што сум тука достапен за сите луѓе, за сето она што е од интерес на луѓето. Сум влезен во политиката да ги промениме работите, да влијаеме за да направиме подобар живот и услови за живење и за младите и за повозрастните, да го развиваме истокот, да го вратиме на мапата на развиени региони и сум горд што во овој краток период се борев за сите проекти кои што се однесуваат за целиот исток. Истокот од еден од најзапустуваните региони во минатото денес станува регион кој што најмногу се развива и навистина сите тука добро ме знаат и за мојот карактер и за начинот на кој што работам, функционирам. Не сум влезен во политиката за било какви калкулации, тендери, бизниси или било што друго, туку за да најчесно одработиме во интерес на граѓаните. И посакувам дека и после 15 јули да истото се случи во ВМРО-ДПМНЕ, да имаме чесни луѓе, луѓе одговорни, доматени, на чело на сите партии, да има демократија во сите партии, да може, како што тоа мене ме следело, да без да си нечи син или без никој да стои позади вас, да може да напредувате, но тоа е една огромна обврска која што граѓаните ни ја даваат, се со цел да одработиме за нив. Еде да се вратиме на североистокот поточно, каде што е третата изборна единица и да ве замолиме да ни ги објасните ти трите најважни сегменти од предизборната програма која сметате дека ќе има најголем одраз врз животот и луѓето токму во тројката. Јас сметам дека покачувањето на минималната плата ќе има силен импакт и влијание на животот во третата изборна единица. Зошто? Заради тоа што ова изборна единица истокот беше запоставуван регион, како што кажав, многу години наназад, една цела декада, буквално ниту се инвестираше, ниту се ставаше фокус на овој регион и овде гласачите во најголем дел се користеа како гласачка машинерија, луѓето и граѓаните за предизбори. Постоеше страф, неизвестност, изолација, многу манипулации во сите сектори и затоа со слободата и демократијата која што ја донесовме и вредностите за кои што се бориме, навистина успеавме да и се избориме за многу повисоки плати во сите сектори, но клучно е зголемувањето на минималната плата од 9000 мизерни, кои што ги оставија ВМРО-ДПМНЕ, на 14500 и денеска велиме дека 20000 денари ќе биде износот кој што ќе го имаат како минимална плата работниците од целиот овој регион и целата земја. Работниците за нас се светос и навистина треба да се избориме за сите права. Мизерно е да на 9000 денари ја замрзнете платата во толку многу години наназад. Тоа за некој е цел живот. И храна, и облека, и школување за своите деца. Се покажа дека за краток временски период може да имаме силен раст на минималната плата. Не е доволно, не сме направиле се, меѓутоа нашиот концепт носи и води кон зголемување на платите. Не може тоа да го збори ВМРО и Игор Јанушев, заради тоа што тие гласаа против зголемувањето на платата. И ги слушам деновиве и се чудам со кој срам смеат тоа да го, со кој безобразлук тоа го прават да ветуваат тие зголемување на плата кога во овие три години блокираа, гласаа против зголемувањето на минималната плата, зголемувањето на пензиите, против новите бенефиции и решавање на проблемите на стечајците, на останатите целни групи и категории на граѓани кои што беа заборавени
Од нив. Гласа против државната социјална пензија, против укинувањето на радиодифузната такса, против се оно што беше добро и корисно за граѓаните, односно против сите политики за враќање на парите назад кон граѓаните. И денеска безобразно ветуваат дека тие се тие кои што ќе зголемат минималната плата. Второ, субвенциите во земјоделството. Ние покажавме и докажавме дека сме лидери во регионот на искористеност на ИПАРД фондовите во земјоделството. Од закана во 2017 година, кога станав министер, дека ќе бидат одземени акредитациите за ИПАРД мерките во тој период, денеска успеавме со многу работа, со многу труд, со многу поддршка од Брисел, со многу информативни сесии, со многу промени во сите постапки, кои што не се доволни, но сепак беа доволни за да денес бидеме лидери во искористеността на ИПАРД фондовите. Имаме редовни, навремени и неселективни субвенции. Го зголемивме целиот буџет за земјоделството на 160 милиони. Денес велиме дека 200 милиони ќе оделуваме годишно за земјоделството и за руралниот развој. Многу други мерки и политики се битни за целиот овој регион, вклучително и европските фондови. Отворивме врати кои што отсекогаш за нас биле затворени. Затоа, со почетокот на преговорите со Европската Унија, отвараме можности за нови проекти, нови фондови за бизнис секторот, за стопанството, нови пари во секое семејство, нови пари за водоводи, канализации, за инфраструктура кои што ќе доаѓаат од Европската Унија, од европските фондови. Тоа го можеме заради тоа што ние цврсто стоевме зад одлуката за почеток на преговорите за Европската Унија. Додека тие не влечаа назад, додека тие не се радуваа и не сакаа државата да тргне напред, да започне преговори, ние храбро стоевме како генерација на тоа дека треба да ги решиме проблемите, дека треба да тргнеме напред, дека треба да направиме се што е можно за да оваа држава ја буткаме напред. Не помалку е важно за целата изборна единица и едно од другите ветувања кои што сакам да го напоменам, а тоа е дека секој ден од недела ќе биде ден за семејството, ќе биде неработен ден за сите граѓани и сметам дека тоа е уште една придобивка, вклучително и за сите граѓани на овој регион и на оваа изборна единица. Во програмата велите минимална плата 20.000 денари, просечна плата 34.000 и до крајот на мандатот 4% економски раст. Реално ли е тоа во услови кога имаме пандемија, кога 2020 веројатно ќе настрада од таа пандемија, економистите велат многу реално и 2021? Реално е, заради тоа што ние покажавме и потврдивме дека економијата може да извлечеме од негативните 1,8% кој што ни ги остави ВМРО ДПМНЕ во 2016-17 до неверојатен раст на економијата од 3,6% во 2019 година. Се потврди дека има пари во државата. Ова држава и ова земја имала пари, граѓаните чесно платјаат данок, работата е како се трошат тие пари. Ние покажавме и потврдивме и докажавме дека не сме генерација на политичари кои што ги трошат ненаменски парите на граѓаните, кои што расипнички се однесуваат спрема парите на граѓаните. Не трошиме на споменици, на бронза, на изнесување на парите во Белиза, на барок, на споменици, на скулптури, на стиропор. Ние парите ги инвестираме во граѓаните. Ние ги враќаме назад кон граѓаните и ние потврдивме дека креираме буџети со кои што инвестираме во човечкиот капитал. Кога веќе споменувавме Европската Унија, односно знаете веќе, Европската комисија и спорача барање за реформи, кои новата власт кој дае, во следните 4 години ќе треба да ги сработи. Што е според вас најголемиот предизвик на владата на СДСМ? Борбата против корупцијата, владењето на правото, јавната администрација, кои се тие елементи што се нужни за Европската Унија, да рече дека Македонија може да оди понатаму во патот кон Европската Унија? Ние сме генерација која што храбро влезе во решавањето на сите проблеми на оваа земја, кој што ги тештеа многу генерации. Јас сум млад во политиката и знам дека постојано на секоја кампања, во секој избори, секоја политичка партија, знаете, слушавме и како помали ЕУ НАТО. Денеска тоа никој не го вету. Денеска ни ВМРО да помане не го вету. Заради тоа што тоа е завршена работа. Денеска сме влезени во НАТО, денеска сме дел од 30 земји членки заедно со Америка, со Франција, со Германија, која што председава денеска и со Европската унија, со најмоќните земји во светот. Денеска не се испорачуваат нови барања од генералните секретари Робертсон, Солана или било кој. Денеска заедно со нив седиме на маса и ги решаваме проблемите. И денеска имаме сигурност и безбедност и извесност на оваа нова земја. Имаме потврден јазик, идентитет, имаме
потврда на сите посебности на македонскиот народ, јазик и култура. Се изборивме да го потврдиме тоа, да го запишеме нашиот јазик во сите листи на сите меѓународни организации. Да, но ќе треба уште многу работа за да можеме да ги надминеме пречките кои што ни ги сугерираат дека мора да ги поминеме. Апсолутно, и денеска започнуваме со преговори со Европската унија. Завчера на 1 јули ја добивме преговарачката рамка утврдена, која што предвидува дека целокупното право на Европската унија ќе биде преведено не на друг, на македонски јазик. Но што е најтешкото за спроведување во реформите според вас? И тоа е голема работа. И тоа е сон на сите генерации. И тоа мора да се потврди, напомене и да се споменува, да се подсетуваме дека за само 2.5 години, заради тоа што нашите глави беа во крв во собранието пред 2.5 години, кога се боревме против овој режим кој што е турка надоле. Денеска имаме затворени прашања. Денеска имаме решени проблеми. Денеска имаме пријатели во соседите. Денеска имаме сојузници. Најмоќните земји ни се сојузници и пријатели и поддржувачи на оваа наша земја. Денеска сме концепт, модел како треба да се развива државата. Не сме изолирани. Не сме оставени сами. Не сме раскарани со сите. Туку заедно со нив, со пријатели, ќе можеме да ги решиме сите проблеми. И затоа, еден од приоритетите во следниот мандат секако ќе биде правосудството. Носењето на законот за јавно обвинителство, кој што стапи на сила на 30 јуни оваа година, кој што беше изгласан од сите политички партии и подржан, освен од ова ВМРО и ова структура на криминогена на таа партија. Само тие не го подржаа овој закон, кој што беше услов за да започнат преговорите, кој што беше услов за да ја добиеме одлуката за почеток на преговорите. Токму тоа е темелот на правдата во ова земја. И тоа е темелот и основата на реформите кои што треба да ги направиме во судството. Во судството мора да имаме професионални, стручни, одговорни луѓе кои што ќе се справат со сите предизвици. Не да имаме судство во кое што ќе се нарачуваат пресуди, во кое што ќе се бираат луѓе по тефтерчиња или слично. Но ние точно сме ги поставиле приоритетите и знаеме во кој правец треба да одиме, и токму затоа тоа е една од темите на кое што цврсто ќе се фокусираме во следниот период, реформата на јавната администрација, реформата на судството. Така. Кои се најголемите грешки на ВМРО-ДПМН како опозиција во изминатите 3 години според вас? Како го гледате тоа од таа перспектива на власт? Првин, затоа што ВМРО-ДПМН остана истото ВМРО-ДПМН кое што е командувано од Никола Груевски, од Будимпешта, од Бегалецот. Не е реформирано, не понудија ништо ново. Денеска ги гледаме истите кадри кои што се и носители на Никола Груевски, се носители и на овие листи на новие избори. И тоа е првата работа што ја пропуштија можноста да се реформираат и денеска да имаме фер надпревар на концепти. На концепти кои подобро ќе ја управува државата и ќе ја влече напред кон остварување на сите стратешки цели како што тоа го прави. Денеска немаме таква понуда. Денеска имаме нереформирано ВМРО-ДПМН, кое што не влече назад и кое што се бори само за да нема одговорност на нивните кадри, кое што се едно злосторничко здружение, обвинато во многу разни кривични дела. Второ, ВМРО-ДПМН прерасна во фейк њуз партија. И тоа многу добро го гледаме. Постојано во овие неколку години сме сведоци на лажните информации и на сите лажни постапки кои што ги имаме таму. Тоа се случува во целиот овој период и во време на корона кризата, дека 140 000 луѓе ќе останат без работа, дека ќе нема тестови, лажно бегаат од одговорноста, лажно продаваат лажен патриотизам дека се загрижени за државата, а не сакаат да соопштат ниту еден став за еднината на самата земја, се претворија во една подрумска партија која што креира политики со кои што се враќаме во стравот, во неизвестноста, во несигурноста, и тоа не носи ништо добро за граѓаните. Трета работа која што ја пропуштија да ја направат е да се приклучат на националното единство за остварување на стратешките цели на државата. Не се радува на моментот кога во собранието се ратификуваше спогодбата и декларацијата за влез во НАТО, не се радува кога се дигаше македонското знаме пред Скопје, пред собранието, пред седиштето на НАТО во Брисел, во Вашингтон, ја кочеа државата кога требаше да тргнеме напред
во одлуката, со одлуката и со почетокот на преговорите со Европската унија, не гласаат за законот за јавното обвинителство, заради тоа што знаат дека тоа значи одговорност и еднаквост на сите пред законот, на било кој, на било кој политичар и на било кој човек во, во државата. Тоа не им одговара. Пропуштија многу шанси, а врвот на нивната, на нивната неодговорност и на неодговорниот Мицковски го видовме и за време на здравствената, на здравствената криза. И денес во кампањата не почитуваат мерки. Тие се луѓе кои што не користат маски, кои што не користат дистанца, кои што се поздравуваат, кои што не мислат на јавното здравје на, на граѓаните. Пропадна сите обиди да, да се на тезите дека се грижат за граѓаните. Бара само одлагање на изборите заради тоа што знаат дека ќе изгубат, заради тоа што ги знаат бројките и, и анкетите. Меѓутоа, одеа многу поагресивно во, во целата таа работа. Крши мерки, седаа по кафани, по теретани, промовираа кршење на, на мерките и непочитувањето на, на, на концептот и одговорноста за грижење на, за, за луѓето и за здравјето на, на граѓаните. Знаете дека во науката добра опозиција значи добра контрола на власт или добра власт. Тоа значи, ако одиме по ова ваша теорија, дека не биле добра опозиција, тоа значи дека и вие не сте биле добра власт. Сте немале добра контрола. Ние сме власт која што или луѓе кои што практикуваат одговорност, ја презедува одговорноста и ние покажавме колку ние сме одговорни и транспарентни. Луѓе, ние ја вративме слободата да слободно се живее во овие, во овие три години. Дали се сеќавате дека при три години шепкавме по кафани, шепкавме по улици. Никој не смееше името на Мијалков и на Груевски да го спомена. Денеска заедно со критички настроени невладини организации, граѓани, представници на граѓански издруженија, заедно пишуваме закони, заедно носиме мерки и политики. Денеска живееме слободно и тоа целиот исток, гледам дека го, го, го приметува. Тоа е огромна разлика. Деновиве гледаме дека имају и денеска, има масовно објавување на прислушувани разговори. Дали што уште има непуштено во јавноста и што, кој всушност го диригира целиот тој процес од двете страни зборува? Па, па тоа може и вие да одговорите. Сега, не, не, не можам да знам и не можам да носам одговорност за сите случувања и за сето оно што, што го, го слушаме. Меѓутоа, денеска слушнавме многу фрапантни снимки, кои што навистина, да, да повторам, ја прават разликата помеѓу понудите на СДСМ и на ВМРО ДПМНЕ. Да, но имате снимки чесна, против СДСМ и против ВМРО ДПМНЕ, како да има два центри од каде што излегуваат овие снимки. Понудата која што ја нудиме е чиста, искрена и одговорна и зад нашата понуда и нашиот концепт нема ниту една дамка, ниту еден скандал, ниту една афера. Зад кандидатската листа на ВМРО ДПМНЕ, предводена од Јанушев, се вплеткани многу афери, многу скандали, панорамски тркало од 18 милиони евра, кинески автобуси од 5 милиони евра, изборни местенки и денес слушаме за боксови и за што уште не во за начинот на делување и за начинот на размислување токму на врвот на, на ВМРО ДПМНЕ. Да го завршиме разговорот со тоа зошто СДСМ повторно треба да има власта и ваша прогноза. Распоредот да, на мандати во парламентот. За да продолжи концептот на враќање на парите назад кон граѓаните, за да се зголеми минималната плата и на 20.000 денари, за да имаме просечна плата од 34.000 денари, за да имаме 200 милиони евра буџет за земјоделците, за земјоделството и за руралниот развој, за да имаме екодржава, за да имаме иновативна држава, за да имаме ред, правда и дисциплина кои што треба целосно да бидат донесени во, во вториот мандат, за да имаме 80% отворени поглавја со Европската унија, за да имаме демократија во секоја политичка партија и честните одговорни луѓе да бидат на чело на, на партиите, за да младите македонци ги вратиме во истокот, да создадеме услови тука, да го вратиме достоинството и за да ги извезуваме македонските брендирани производи во, во странство. Тоа се причините за кои што сметам дека треба и ќе ја добие поддршката СДСМ и коалицијата Можеме. Заради тоа што нема друга понуда, нема друг концепт, другиот концепт не враќа назад во времето на Никола Груевски, другиот концепт го враќа Никола Груевски назад и другиот концепт ни го покажа лицето на, на режимот и другиот концепт, значи обнова на режимот на криминалот и корупцијата. Да, и околу прогнозата вашиот против кандидат. Со нивната понуда, ние имаме јасна, прецизна и честна понуда пред граѓаните. Очекувам голема победа, очекувам победа на коалицијата СДСМ и Можеме. Тоа го потврдуваат сите анкети на релевантните институти
кои што функционираат и работат и во Вашингтон, и во Брисел, и во сите светски метрополи, а тие вадат анкети од самите подруми и вадат анкети на институти кои што не постојат ни на интернет, а не па да постојат во овие центри. Да, минимална е разликата, барем според анкетите меѓу СДСМ и ВМРО. Прогнозата, вашиот опонент Јанушев рече, двоцифрена ќе биде предноста на ВМРО да помане во парламентот. Огромна е разликата и на анкетите, и тоа го знаат, и за тоа се плашат, и за тоа бара пролонгирање на изборите за една недела, па за уште една недела, па за уште три недели. И сето тоа на штета на демократијата, на штета на економијата и на штета на граѓаните. Огромна ќе биде предноста, со еден збор, СДСМ и коалицијата можеме, со сигурност, еве, шеф сум на Централниот изборен штаб, шеф сум и одговорен на Центарот за аналитика, кој што е по Централниот изборен штаб, ги имаме прецизните податоци, прецизните информации за расположението на граѓаните за поддршката и ви гарантирам дека СДСМ ќе добие чист мандат од граѓаните со пораст на сите остатоци на режимот и дека нема сила која што може да не врати назад, туку со мнозинство во собранието, со влада која што ќе биде предводена од претседателот Зоран Заев, ќе го продолжиме овој прав пат, овој трасиран пат, ќе продолжиме да чекориме модерно, брзо, европски, на автопат, и тоа ќе го покажеме на граѓаните заради тоа што тоа е од нивен интерес. Ето, со еден збор, чист мандат за СДСМ и коалицијата можеме. Бројки не кажуваат. Граѓаните ќе го кажат тоа. Так. Граѓаните се тие и мислам дека треба да ставиме крај на дневнополитичките шпекулирања и дневнополитичките оценувања или било какви работи кои што ги слушаме овој период. Треба да се држиме до фактите и аргументите. Ниту некој може да ослова, ниту некој може да лицитира со исходот на изборите и на граѓаните. Победата е сигурна, известна, ние сме фаворити на нови избори. Кажав, зборувам сега како шеф на Централниот изборен штаб, дека сите подготовки се направени, буквално сме една огромна машинерија на најголемата коалиција, која што има испорачано најмногу за граѓаните и која што има најголемата поддршка. Затоа ќе имаме чист мандат добиен од граѓани. Ви благодарам за времето. Со нас денеска беше Лјупчо Николски, носител на листата од коалицијата Можеме во изборната единица број 3. Со среќа. Фала. Стадион. Емисија за вашата вистина.